Отецашо утре е задушница, веќе од сабота 3 дена е духовден. Што е разликата помеѓу задушница и духовден? Задушница е ден посветена на покојните, на мртвите. А духовден е Господов празник. За да кажеме зошто е оваа задушница, премки се навратиме на Господовиот празник. Господовиот празник е слегување на Светиот Дух врз апостолите, односно раѓање на Црквата Христова. Бидејќи е раѓање на Црквата Христова, Црквата се состои од земната црква, ние овдека што сме, и небесната црква, односно сите наши упокоени горе на небото. И токму затоа Црквата восстановила пред празникот духовден, кога не се иде на гробишта, туку се иде во црква, значи за недела збориме, да има задушница, односно си спомнеме ние од земната црква за оние кои се горе на небесната црква, кои што сме ги сакале и кои што не сакале, и кои што имаат горе потреба од нашите молитви одека на земјата. Инаку, црквата секоја сабота е посветила на покојните. Самиот збор сабота значи одмор, покој. Но одредени саботи се посветени токму повеќе за нив во молитвите за покојните, кога ние треба да појдеме или во црквите, или пак на гробиштата, да понесеме она што е црковно и да прочитаме молитва за покојните. Што е она што треба да го знаат граѓаните? Ние сме народ каде што и за добро и за лошо носиме храна, па да даруваме, дали тоа ќе биде некој пешкир, чорапи, тањирче. Колку тие работи се оправдани во црквата или тоа е само верување кон љубов кон покојните? Вака, треба првин секој па да го ставим она што е приоритетно. Значи, она што е важно, а она што е споредно, да не стане важно. Значи, важното во она што спомнуваме покојните пред се е свеќата, која што е символ на човековиот живот, символ на чистотата на човековиот живот, потоа молитвата, која што е потреба за нашите упокоени горе на небесата, и оние символики кои што црквата ги дала, тоа се лепчето, виното и пченицата. Лебот е символ на Господ Исуса Христа, зашто самиот Христос вели, јас сум лебот на живот. Пченицата е символ на воскресението, нашата вера е воскресение. Бидејќи ако нема воскресение, тогаш се џабе сите наши молитви. И виното, кое што е символ на страданијата на Господ Исус Христос, зашто Христос преку страданијата ни го покажа патот на спасението. Тие три работи се најпотребни. Во другото треба ние христијаните бидеме умерени, значи да не се претеруваме.